да ви известам дека денеска повторно се собравме во знак на револ кон одлуката на министерот за финансии, министерството за финансии за вчерашниот ден да не ја потпише одлуката на судскиот буџетски совет за исплата на додатоци на плата која ни беше донесено со одлука за 15% и исто така незадоволство од министерството за финансии за нашите барања за покачување на плата од 30%. Ние не се согласуваме со покачување на плата од 10% што владата и сојузот на синдикати го договорија. Исто така не се согласуваме ни со К15 во висина од 10.000 денари. А многу револтирачки е што од нашите средства, односно доделени од судскиот совет 15% на плата, вчера министерот за финансии ги одби. За да појаснам нашата позиција, и тоа само во еден сегмент, односно на нашите барања, суделот на нашата работа во буџетот на Република Северна Македонија, ќе ви илустрирам со бројка, работата само на кривичен суд, еден суд, а на сите судови ќе ви доставам дополнително. И тоа, за период наплата на паушална сметка на судот во период од 1.1.2023 година до денес, наплатени се 13 милиони денари од паушал. За 12 месеци тоа би било износ од 39 милиони денари од паушал. Наплата за такси за уверенија на сметка на буџет на неосудуваност и забрана на дејност во периодот 1.1.2023 година до денес наплатени се 9 милиони 420 000 денари. За 2022 година на сметката на буџет од уверенија наплатени се 16 милиони 232 000 денари. Со правосилни одлуки во 2022 година за парични казни во буџетот на РМ од кривичен суд се издвоени 82 597 милиони денари. Значи, од наши средства се двои за буџетот на РМ и за судски буџет. За на крај да се доведеме во ситуација во моментот кога именуваните и избраните функционери добија покачување на плата од 78%, нас, вработените во судската служба, да ни се укинат сите додатоци. При што сега има енормна разлика на плати во судството, службеник со судија со однос 1:5 и судија со стручен соработник 1:3, како никогаш досега и никаде во развиениот свет. На овие 15% што претходно ги договорија на судското буџетско совет? Да, и што ни ги одобрија вчера министерот за финансии со одлука, донесе одлука дека не може да ни ги префрли, не може да ни ги додели, немало средства. Еве, ќе ви поделам дека средства има. И тие средства, и вчера бевме на состанок со председателот на судскиот совет, кој ни извести дека тие средства ги пренаменил за нас. Значи, сепак имало слух од судскиот совет. И не знам зошто министерот за финансии се довел до ваква одлука која непријатно влијае за сите вработени во сите судови. Денес трекуваме во сите судови, Основен Битола, Струга, Охрид, Штип, Свети Николе, Тетово. И најавуваме генерален штрајк од 1. септември, каде што ќе блокираме и улици, и нема да може тогаш да се полнат од наши средства пари, односно нема да се вадат ни уверенија за неосудуваност, ни апостили, ни за трето дете, така да видиме каде одат овие пари. Сметате дека сте изиграни сега со овој одлук од министерството? Да, да, сметаме и многу сме разочарани. Не знаеме причината. Вас би ве замолила како новинари да истражите зошто ова се случува, што е поентата на Министерството за финансии. Денес судската служба пред сите судови во Република Северна Македонија се собра и излегоа на протест да го искажат својот револт затоа што имаме пониски плати, немаме додатоци и бараме самостојна судска власт. Реформите во судската власт треба да почнат од судската служба. Затоа апелираме и бараме поддршка од судскиот совет, судско-буџетскиот совет и Сдруженијето на судии да издействува донесување на нов закон за судски буџет со кој судската власт ќе има самостоен буџет и донесување на нов закон за судска служба со кој статусот на судската служба ќе биде регулиран на начин на кој одговара на нејзината работа, должности, права и одговорности. Реформите во судската власт треба да почнат од судската служба.